Во Пробиштип секое трето барање за легализација е некомплетно, односно без поднесен геодетски елаборат. Од вкупно поднесени 1900 барања, постапката е стопирана кај дури 700. Како што знаат граѓаните, законскиот рок за докомплетирање на барањата е до 31.12.2017 година, меѓутоа само за оние барања кои што се поднесени 2015 и 2016 година. Од тие, значи, уште 207 барања ќе може да бидат докомплетирани и, значи, вкупно нерешени барања општина Пробиштип има 425. Ако и овие 207 бидат докомплетирани до крајниот рок, значи некаде околу 630 барања уште се за решавање. Легализацијата на дивоградбите во Пробиштип оди тешко, зашто луѓето сакаат да го озаконат своето, ама немаат пари трошоците и да ги платат. Главен проблем во општина Пробиштип за, вака да речам, слабиот процент на реализација, значи некаде околу 50% на барањата, е на тоа што граѓаните не навремено уплатуваат надоместокот за легализација. И тоа ни е главен проблем, има и одредени спорни предмети за наследства и објекти кои што се за одбивање. До сега општината решила позитивно само 840 поднесени барања. Толку пробиштипски семејства навреме си ја потерале работата и имале пари трошоците да ги платат. Останатите објекти се со неизвесна судбина, зашто роковите течат, а ако пари не се нашле до сега, тешко дека ќе се најдат и од сега. Проблемите со легализацијата во Пробиштип се идентични во сите општини во регионот. Барања се поднесоа многу, но постапката е завршена кај околу 60 до 70% од нив. Проблем се елаборатите и парите.